УМС уште еднаш ја покажа својата општествена одговорност. Со меморандумот за соработка кој денеска беше потпишан, младите од ВМРО-ДПМНЕ се обврзаа да им излезат во пресрет на лицата со Даунов синдром од Здружението Трисомија 21, секогаш кога им е потребно. Со оваа постапка УМС продолжува да потпишува меморандуми за соработка со најразлични здруженија за лица со хендикеп, сѐ со цел да им помогнеме и да ја оствариме нашата општествена одговорност. Инаку, до сега како УМС имаме потпишано меморандум за соработка со Сојузот на наглуви и глуви лица, Сојузот на лица со попреченост во видот и ова ни е, значи, потпишување на меморандум со Здружението за лица со Даунов синдром. Инаку, како УМС сме отворени и понатаму да потпишуваме вакви меморандуми со кои што ќе се обврземе да им помогнеме. Помошта ќе биде, значи, логистичка, кога и да им е потребно, кога и да се обратат тие до нас, ќе се обврземе да организираме најразлични настани за да им помогнеме на овие лица и воедно најразлични фандрейзинг активности каде што би собрале средства кои што би можеле да се донираат потоа во ова здружение. На овој начин денеска сакаме воедно да го одбележиме и Светскиот ден на лицата со хендикеп. Потпишувањето на меморандумот беше само нешто официјално, соработката беше и досега. УМС и досега, секогаш беше тука кога ни треба помош било каква, дали финансиска или логистичка, ова беше само нешто официјално. Нека земат пример сите од нив. Само вака може да се подигне јавната свест кај луѓето, што е една од нашите цели. Децата од Здружението со помош на младите од ВМРО-ДПМНЕ во следниот период ќе подготват театарска претстава, која ќе ја изведат до крајот на месец декември.